сакаме да ни пуште легализација, да ни ги остават кукичките, да ги си плакеме. Ако треба да платеме, ќе платеме. Па сега дали по ѓубре ќе одеме, дали на гројзе, дали на вишни, ќе си платеме. На рат и нека ни направат, ќе платеме. Нека да ова е само една обична шупа. У овакво коњи живеат и животни, а ние луѓе 10 души една сом. И дојдеа да бутат. Ништо не ќе ме од нив. Само нека ни дозволат да можеме да направиме на рати, да си платиме и ништо повеќе не ни треба. Ние сме во оваа куќа тука што ја гледате. Во не се вика куќа, ово е нешто увидна куќа ние што го направивме. Значи, ние живееме во оваа куќа 6-7 души. Татко ми не остави, остави се со мајка ми. Ојде негде човеко, не знаеме ни дека е, ни шо е, ни како е. Јас и мајка ми одеме по ѓубринјата. Значи, гледаме да издранеме, имам две дечиња. Едното ми е 2 години, едното ми е 4 месеца. А они сакат да ми ја бутнат куќачката. Значи, ако ја бутнат оваа куќичка, сега е зима право направо. Јас дека ќе идам со моето семејство. Значи, нема дека да идам.